Ја водам инат со државата, уствари, Биг Бос. Возам точак, не трошам бензин, штом не трошам бензин, они не зимаат даноци. Има начин како да се спротивставиш на се. Баш као денеска нај, овај, битната вест, па и тоа е и насловот на вечерашново. Бензинот поевтинува 2 денари. Сега, денеска среда поевтинува 2 денари, у понеделник ќе се качи 6. Ама битно, Мицковски го остварил ветувањето, 2 денари, 20 поскапи, 2 поевтини и сега сите задоволни. И нафташите, и препродавачите, и премиерот, пошто премиерот, нели, вети 2 денари, они му искочија у сусрет. Што ќе каже дека можда само вие што плаќате на бензинските пумпи не сте задоволни, ама па не може и сите да бидат задоволни, нели? Мора да има некој што на крај ќе го изеде стапот. Е, сега, у случајов тоа сте вие, да сега што да се прави, нели? Не може стварно сите да бидат задоволни.